Во студиото на Цивил денеска е господинот Джелјал Ходжич, заменик директор на Агенцијата за спроведување на односите меѓу заедниците. Добре дојдовте, господине Джелјал. Добро ве најдов и поздрав за вашите гледачи и благодарам на поканата. Денеска ќе разговараме малку за мултикултурноста во нашата земја и што тоа представува. Како вие би ја оцениле состојбата, меѓуетничката состојба во Северна Македонија? Во значителен дел доста поправена во изминатите години, ние веќе не сме сведоци на главни политички теми во смисол на вестите на тепачки меѓуетнички заедници по автобуси, инциденти разни по плоштади, разни јавни површини помеѓу различни етнички групи. Во тој дел може да се види дека во она што се нарекува политичка сцена доминираат социјалните прашања или она што се нарекуваат прашања важни и за општеството и за државата. Прво го имавме референдумот околу името, влезот во НАТО, минималната плата, тоа се теми кои сега доминираат во македонското општество и тоа е еден индикатор дека меѓуетничките односи се значително поправени во изминатите неколку години, но тоа не значи дека тие не се кревки или дека нема проблеми. Еден од проблемите може да биде индикаторот за недостаток на доверба во институциите. И еве, као класичен пример, гледаме дека има доста големи реакции врзано на етничка основа во делот на објавување на резултати на попис. Повеќето од реакциите се базирани врз етнички момент. Значи, во дело сакам да кажам дека значително се поправени меѓуетничките односи, но тие треба и понатаму да се негуваат со цел за тоа што развојот на едно општество не е можен ако не се вклучат сите заедници во него и не се инкорпорираат, не се стават во функција на развојот на едно општество. Вашите заложби и како личност и како нели еден од раководителите на вашата институција, вашите заложби за мултикултурата, и тоа што значи во Северна Македонија, како и европските вредности, кои се? Република Северна Македонија во својата природа е мултикултурно општество, каде што има една изрека, нели, различностите се богатство на општеството. Јас многу често кажувам дека тоа не смее да остане само на фраза, туку треба да биде ставено на вистина во функција на развојот на општеството и дека тоа богатство од различности мора да се негува. Заложбата на институцијата каде што јас доаѓам се однесува на остварување на правата кои следуваат на помалку бројните заедници според уставот и законите, во правичната застапеност на помалку бројните заедници во институциите, таа е некаде на половина, важниот дел е образованието на мајчин јазик, негување на културата, употребата на јазиците, символите, медиумскиот простор да помалку бројните заедници го имаат својот глас во општеството и да може да допре и нивниот глас до институциите. Оно што е важно да се каже дека во социјалната кохезија Република Северна Македонија може би предначи пред многу европски држави, иако и тука има дел за поправање. Во политичкиот дел, во оно што се нарекува политичка сцена, ние имаме добар дел од политичките партии кои се веќе она што се нарекува популистички или негуваат еден примитивен национализам и пробуваат да ги нарушат етничките односи. И во третиот дел, она што се нарекува институции, во дел од институциите граѓаните имаат доверба, во дел немаат доверба. Недовербата во институциите може да донесе да донесе момент кој ќе значи потенцијал за нарушување на
меѓуетничките односи. Така да остварувањето на правата на помалку бројните заедници во областите кои ги спомнав, треба да значи дека институционално се зацврстува позицијата на помалку бројните заедници и државата го зацврстува она што се нарекува незино богатство. Значи, различностите се незино богатство и рефлексија на она што е вистинска ситуација на теренот. Ги начнавте малку, меѓутоа, ајде, ќе ве прашам подефинирано. Каде вие, доколку мислите дека има, каде ја идентификувате дискриминацијата и поларизираноста на обштеството во нашата држава? Морам да кажам дека според мене ромите се најдискриминирани во нашата држава и дека тука ќе треба да се прават дополнителни напори да се интегрираат првенствено ромите како етничка заедница дополнително во нашето општество, затоа што реалноста е таа и државата многу губи затоа што еден дел од популацијата е така дискриминиран. Во делот на образованието, да кажеме, помалку бројните заедници имаат потреба да го остварат своето право на образование на мајчин јазик, ама тоа образование на мајчин јазик подразбира и квалитетен наставен кадар, квалитетна структура на учебници, квалитетни услови за работа. Правичната застапеност ние со години гледаме дека таа се поправа, реално се поправа, но премногу иде спора во дело. Се јавуваат со тек на време одредени девијации како што е балансерот, каде што знаеме дека постои злоупотреба на позитивната дискриминација и ќе треба да се најде еден поефикасен начин да се најде поефикасен начин да помалку бројните заедници си го остварат она право кое се нарекува за правична и соодветна застапеност во сите нивоа на администрацијата. И она што би сакал исто да јас да го нагласам е дека некако критичкиот глас за состојбите внатре во помалку бројните заедници не допира до целото општество. Многу често се повеќе гетоизирани, значи помалку бројните заедници имаат потреба да за нивните проблеми се зборува на едно национално ниво, што не е нормално, не секогаш се приоритет нивните проблеми за поголемиот број на граѓани. Државата има серија на своји проблеми, кои проблеми наметнуваат одредена динамика, но тоа некогаш знае да ги потисне и вистинските проблеми на дел од граѓаните кои доаѓаат од помалку бројните заедници. И дополнително, она што треба да се направи е да се вложи дополнително во негување, но и промоција на културата на помалку бројните заедници, но не само внатре етнички, туку и интеретнички, за да речеме да луѓе од различна етничка заедница учиме за ромската култура, па за турската култура, па за бошњачката култура, влашката култура, српската култура. И дополнително уште нешто, ние имаме јасни препораки да речеме дека влашкиот јазик изумира. И државата ќе треба да најде начин да го сочува и тоа културно богатство, влашкиот јазик во нашата држава. Ајде малку да позборуваме за стратегијата едно општество за сите. Какво е вашето мислење досега, како одеше имплементацијата и некои ваши препораки за за следното ниво, следниот како се вика, следната стратегија што е во следната следните фаза, да. Прво сметам дека стратегијата за едно општество за сите е значајна и многу важна за нашето општество, за инклузијата внатре во нашето општество. Второ, мислам дека внатре има доста квалитетни мерки кои кои би се реализирале, би допринеле за уште порелаксирани меѓуетнички односи, поголема инклузија и поголемо вклучување на сите помалку бројни заедници во она што се нарекува развој во сите параметри на нашето заедничко општество. Секако има и мани. Прво и основно сметам дека треба да се внесат повеќе
државни средства, пари за да се реализира таа стратегија и да се динамизира. Тоа е од една од препораките кои би можел да ги кажам. И второ, оно што од моје искуство го имам и претходно како работа во невладин сектор и сега во институцијата, во Агенцијата за стварување права на заедниците, сметам дека таа стратегија во некоја од следните фази, која ќе тргне во една подинамизирана имплементација, ќе треба да се спушти на дополнително и на локално ниво. Затоа што постојат точки во Македонија каде што повеќе, што би се рекло, врие во тој дел и тоа би дошло како смирување и дополнително унапредување на односите помеѓу заедниците. Значи, животот е во локалната самоуправа. Ке треба да се вклучат локалните невладини организации, ке треба да се вклучат повеќе општините во таа работа во некоја следна фаза, ке треба преку локалните самоуправи да се вклучат повеќе и самите граѓани во самиот контекст на локалната самоуправа кој каде живее. Тоа би била уште една од препораките кои јас би ги дал за она што се нарекува стратегија за едно општество за сите, би било навистина греота да еден ваков многу добар документ, да една ваква многу добра стратегија не се динамизира во својата работа. Со тек на време може да се појават и слабости кои ќе треба да се коригираат, но нашата држава има сериозно потреба имаше потреба од една ваква стратегија. Едно дополнително прашање, дали мислите дека граѓаните воопшто, општо значи на локално, на државно ниво, се запознаени со оваа стратегија? Доволно запознаени? Ако како име веројатно да, али во суштина мислам не. Оваа стратегија беше дел од кампањата на владеачките партии и ја ценам како доста добра и позитивна и ја ценам како импакт во она што се го зборевме во првото ваше прашање на подобрување на меѓуетничките односи во нашата држава. Но видливоста за мерките, а јас учествував и лично, но и агенцијата каде што работам учествуваше лично како институција во изработка на стратегијата и можам сериозно да кажам дека таму има доста одлични работи кои од кои ќе се направат, ќе значат подобра инклузија на сите во нашето општество. Мислам дека и видливоста на стратегијата треба да се подобри во тој дел. Значи, треба подобра промоција. Ви благодарам што бевте гостин на денешново интервју, па ќе се гледаме во следните. Ми беше задоволство и поздрав за вашите гледачи уште еднаш.